Ученици, добар ден и добре дојдовте во Е-училница. Јас сум Милена Манчиќ-Пауновска, наставник по македонски јазик. Денешната наставна содржина е наменета за ученици од 8 одделение. На овој час ќе зборуваме за стилски фигури во лирско-епска творба, поточно во романса. Кои се целите на овој час? Целите на овој час се да ги пронајдеме стилските фигури во конкретна романса, да го осознаеме значењето на стилските фигури и нивното влијание во творечкиот израз. Бидејќи за таа цел ќе обработиме една народна романса, да се подсетиме што е тоа романса. Романсата е лирско-епска творба во која својата основа раскажува настан од секојдневниот живот поврзан со некоја љубовна приказна. Напишана е во стихови во ведар и весел тон. Изобилува со перипети и пресврти и има среќен крај. Честопати е хумористична. Името романса има шпанско потекло и означува творба на народен јазик. Според потеклото, таа може да биде народна и уметничка. Да прочитаме песната «Питал ја Стојан Бојана». Питал ја Стојан Бојана. Питал ја за 3 години, мајка и не ја даваше. Бојана ми го сакаше. Ми стана бела Бојана, ми влезе земни керали, отклучи ковчег шарени, бело сируво изваде и лепо ми се промена. Си посла рамни дворој, си посла мека постела. Легна Бојана да спие. Од нафал ми е умрела. И ја догледа мајка и расплете коси над неа, викна си таги по неа. Браќи и лепо говорат. Мајколе, мила мајколе, да појме в гора зелена, да зееме змија лутица. И и кладоа в пазува, пак Бојана не мрднала. Пак и говорат браќа ѝ, мајколе, мила мајколе, да зееме живи јаглени, а и кладиме в пазува, ако е од нафул умрена, Бојана ќе се разбуди. Зедоа живи јаглени и и кладоа в пазуви. Пак Бојана не мрднала. Пак си говорат браќа ѝ, мајколе, мила мајколе, да го викнеме Стојана. Ако е од нафул умрена, Бојана ќе се разбуди. Тој се ведна над неа и сегна в пазува, Бојана ми се разбуди. Бојана лепо говори. Мајколе, мила мајколе, што бев си лепо заспала. Керколе, мила керколе, кога ти змија кладовме, как не те змија изеде. Кога ти оган кладовме, как не те оган изгоре. Мајколе, мила мајколе, кога ми змија кладовте, как да ме роса оброси. Кога ми оган кладовте, как да ме сонце огреа. Бојана, керко Бојана, кога ти сигна в пазува, како не ми се уплаши. Мајколе, мила мајколе, зашто ми сигна в пазува, со него да се кердосам. Тоа беше песната «Питал ја Стојан Бојана». Да ги разгледаме незините карактеристики. Мотивот во оваа песна е љубовта. Љубовта меѓу Стојан и Бојана. Оваа песна има раскажувачка форма во едниот дел, а во другиот дел има диалошка форма. Што значи, покрај раскажувањето на нараторот, во песната среќаваме и диалог, а овој диалог го имаме меѓу керката Бојана и незината мајка. Според структурата, оваа песна може да кажеме дека е астрофична, што значи дека нема строфи. Таа има 58 стиха. Во однос на метриката, односно во однос на должината на стиховите, најзастапен е осмерецот, а многу ретко го има шестерецот. Јазикот е народен, а ритмот на песната е бавен. Римата е ретка, ја среќаваме само во еден случај, во зборовите «даваше», «сакаше». Овие зборови се наоѓаат во 2 последователни стиха, што ја определува оваа рима како паралелна. Според звучното поклопување, оваа рима е дактилска, значи станува збор за звучно совпаѓање на 3 слога. Оваа песна може да се подели на повеќе поетски слики, јас тоа го направив вака, на 5 поетски слики. Во првата, Бојана не ја даваат за Стојан, втората поетска слика е тагата на Бојана, која ја води во ненадејна смрт. Третата поетска слика е обидите на семејството да ја оживеат Бојана. Четвртата поетска слика е
е љубовта на Стојан, која е посилна од божевната смрт. Сега ќе се задржиме на стилските фигури во оваа песна. Ќе почнеме со анафора и епифора. Зошто почнуваме со овие? Затоа што ги среќаваме веќе во почетокот на песната. Да се подсетиме што беше тоа анафора. Тоа е повторување на исти зборови на почеток од стихот. Питал ја Стојан Бојана, питал ја за три години. Ми стана бела Бојана, ми влезе земни керали. Си посла рамни дворој, си посла мека постала. Да поиме в гора зелена, да зееме змија лутица. Пак Бојана не мрднала, пак и говорат браќеј. Зборовите означени со црвена боја представуваат анафора. Гледаме дека се повторуваат исти зборови во последователни стихови. Спротивна на оваа стилска фигура е епифората. Таа представува повторување на зборовите на крајот од стихот. Значи анафора на почеток, епифора на крајот од стихот. Во помала мера е присутна во оваа песна и еве ги стиховите каде што таа се среќава. Расплете коси над неа, викна си таги по неа. Епифората во овие стихови е означена со зелена боја. Која е улогата на епифората и анафората? Со употреба на овие стилски фигури се засилува емоционалното чувство, се постигнува поголема изразност и рефлексивност. Стилска фигура епитет. Оваа фигура е најзастепената стилска фигура во творештвото воопшто. Значи, како во прозата, така во поезијата, така и во секојдневниот говор. Што се тоа епитети? Тоа се зборови кои ја украсуваат именката, ја дообјаснуваат и додаваат некои свойства. Најчесто тоа е атрибут или придавка. Според местото каде што се наоѓа епитетот, велиме дека тој може да биде во предпозиција, кога се наоѓа пред именката, и такви случаи се следниве. Бела Бојана, земни керали, бело сируво, мила керко, рамни дворови, мека постела, мила мајко. Ако епитетот се наоѓа зад именката, тогаш велиме дека е во постпозиција. И такви примери имаме во оваа песна. Ковчег шарени, гора зелена, змија, лутица. Со стилската фигура епитет се постигнува сликовитост. Сега ќе зборуваме за стилската фигура асиндет. Оваа романсија среќаваме и оваа стилска фигура. Што таа значи? Таа значи нижање слики, појави, мисли, чувства, без употреба на сврзници. Со отсутството на сврзници се постигнува стегање на изразот. И тоа го имаме во следните стихови. Питал ја Стојан Бојана, питал ја за три години. Мајка и не ја даваше, Бојана ми го сакаше. Ми стана бела Бојана, ми влезе земни керали, отклучи ковчег шарени, бело сируво извади. Значи, во овие стихови представени ни се слики кои се нижат една по друга и го опишуваат дејството на Бојана. Значи, што таа правела? Откако мајка ја забранила незината љубов, додека легнала на земјата. И сите овие слики се неповрзани со сврзник. Истата ситуација имаме и во овие стихови. Си посла рамни дворој, си посла мека постела, легна Бојана да спие, од нафал ми е умрела. И во овие стихови, расплете коси над неа, викна си таги по неа. Компарацијата како стилска фигура исто така ја среќаваме во оваа песна. Што беше тоа компарација? Тоа е стилско изразно средство со кое еден предмет, појава или доживување се споредува со друг предмет, појава или доживување. Не ги разгледаме следниве стихови. Кога ми змија кладовте, как да ме роса оброси. Кога ми оган кладовте, как да ме сонце огреа. Во овој случај имаме споредба на едно дејство со доживување. Значи, кога браќата и ставија змија во пазувата, Бојана тоа го почувствувала како роса да ја обросила. Кога и ставиле оган во пазувата, го доживеала тоа како сонце да ја огреало.
Да се подсетиме кои беа елементите на една компарација и да ги пронајдеме во оваа песна. Значи, треба да имаме предмет што се споредува, треба да имаме врска и треба да имаме предмет со кој се споредува. Ако змијата е предмет што се споредува, как е врската, но скратена од како, и предметот со кој се споредува е роса. Во следните стихови, предметот што се споредува е оган, врската е повторно как, и предметот со кој се споредува е сонце. Симплока. Оваа стилска фигура е многу честа во народната поезија, исто така и во романсата. Ајде да ги разгледаме следните стихови. Мајколе, мила мајколе, Бојана, керко Бојано. Што забележуваме во овие два стиха? Забележуваме дека и на почетокот, и на крајот од стихот имаме повторување на избор. Мајколе, мајколе, Бојано, Бојано. Ова изразно средство не подсеќа помалку и на анафората и на епифората, но е различно. Но влијанието што го има на творечкиот израз е многу слично со епифората и анафората. Значи, таа ја засилува изразноста, емоционалноста и рефлексивноста. Тоа се тие стилски фигури што ги среќаваме во народната романса. Можеме да заклучиме дека стилските изразни средства, односно стилските фигури, придонесуваат за емоционалноста, сликовитоста, динамиката и богатството на јазикот во романсите, како вид лирско-епски творби. Тие прават творбата поинтересна и повпечатлива, а затоа и попривлечна за читателот. Во романсата Питал ја Стојан Бојана ги сретнавме следните изразни средства. Анафора, епифора, епитет, асиндет, компарација и симплока. За домашна работа. На овој час ние обработивме една народна романса. Рековме дека има и уметнички. Затоа, за домашна ќе обработите една уметничка романса, тоа е романсата Вечна љубов од Јован Јованович Змај. Се наоѓа во учебникот за 8 одделение на страница 67. Ваша задача е да ги пронајдете стилските фигури во оваа романса и да ги запишете во тетрадките за домашна работа. Тоа беше се за овој час. Ви благодарам на вниманието и довидување.